Алармантно намалување на бројот на запишани првачиња во Прилеп. Од предвидените 802 деца кои што требало да се запишат во 10-те основни училишта, во прво одделение се запишале само 480. Во едно пак од училиштата бројката е толку драстична, што од предвидените околу 190 ученици се запишале само 50 првачиња. Иселувањето се гледа како главна причина за оваа катастрофална состојба. А верувам дека ваквата бројка, ваквата ситуација е и во сите општини. Така да ние како општина Прилеп навистина сме загрижени зашто каде ни се одливаат младите, а сметате дека на секој едно детенце одат и родители, па може би и братчиња, сестричиња, така да одливот на луѓе и селувањето е и тоа како забележително. Загрижени се и директорите на училиштата, кои што велат дека овој негативен тренд секоја година е се поголем и поголем, без изгледи дека ќе се стопира во скора иднина. Се очекува запишување на првачиња и во месец август, но тоа ќе биделе минимални бројки. Пред три години имавме 90 запишени првачиња, лани имавме 80 запишени првачиња, ова година стасавме бројка некаде околу 50. На што се должи тоа? По мене мислам дека е зона миграција што е модерна и во моментот што се случува во Македонија, а знаете дека имаме ние миграции две. Едната е времена, другата е трајна. Ова миграција сега што се случува во Македонија е трајна. А родителите одат и не се враќаат. И мислам дека тоа е проблемот што не опфаќа сите нас и што длабоко не загрижува. Доколку продолжи овој тренд, дел од експертите во оваа област велат дека ќе се бара од Министерството за образование и наука намалување на законската рамка од минимум 24 ученици во едно одделение, за да не доди до испуштање од работа на наставниот кадар.